Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Денес оствари средба со подпредседателот на Европскиот парламент и подпредседател на Европската народна партија Антонио Тајани. Двајцата соговорници информираат од владеачката партија, дискутирале за исполнување на стратешките цели, во насока на исполнување на евроатланските интегративни процеси, актуелната политичка состојба и разгледување на можностите за интензивирање на соработката. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ подвлече дека стратешка цел и врвен приоритет остануваат членството во Европската Унија и НАТО. Груевски го запозна соговорникот со актуелната политичка состојба, при што истакна дека изборите на 24 април се потребни за излез од политичката криза, а воедно одврвен приоритет за ВМРО-ДПМН е тие да се фери демократски. Тој истакна дека воспоставувањето на стабилна влада е потребна за продолжување на мерките и активностите кои се во насока на гарантирање на економскиот развој и подобар животен стандард. Тајани изрази поддршка на интеграцијските процеси на државата и членството на Македонија во Европската Унија, се вели во сообщението од ВМРО-ДПМН. Тајани воедно изрази уверување за побрзо надминување на политичката криза, преку реализација на избори во што е можно покус рок и добивање на стабилна влада која ќе продолжи со отпочнатите процеси и соочи со глобалните предизвици поврзани со мигрантската криза.